Јас сум Данијел Стојановски, бев тутор на три предмети во двата проекта и за сертифициране на внатрешни ревизори и за сертифициране на смотровители во јавниот сектор. Бев тутор на предметите управување и контрола, управување со организации и финансиски менеджмент. Од моето искуство како тутор на овие предмети можам да кажам дека сум задоволен од самата партиципација на учесниците, сертифицирани сметководители и внатрешни ревизори. И особено ми е чест што конечно имаме и први дипломирани сметководители во јавниот сектор. Верувам дека овој процес е дел од поведувањето на новиот јавен менеджмент во Република Македонија, бидејќи до сега, ако се гледаше единствено само на принципите на легалност и следење на регулативите, сега со поведување на овие начини на полагање, сертифицирање, доделување нови знања, верувам дека во јавниот сектор ќе се полобро применат и другите принципи на економичност, ефикасност и ефективност, како и се разбира транспарентност. Од моето искуство мислам дека најдобар дел од овие предмети беше што студентите мора навистина да ги применат знаењата. Најчесто на испитите постоја креирани сценарија и задачите требаше да се применат соодветно и да се прилагодат, што мислам дека е еден вид на нов момент при полагање на сертификати и дипломи во нашето општество, во нашиот јавен сектор, и особено треба се стави во итнина акцент на примената, на примеливоста на ова знаење. И исто така многу го поддржувам фактот што во самиот закон натешните ревизори за да бидат раководители мора да бидат сертифицирани меѓународно слично на овој сертификат. Се надевам дека ова сертификација ќе биде вреднувана во иднината и кај сметководителите во јавниот сектор, кои што ќе придонесат, како што беше кажано денеска многу пати, за отчетност, не само за одговорност при управувањето со јавните политики и со јавните средства. Благодарам.